без ризик за идните матуранти во рамките на прославата на матурската ноќ. Токму овие вакви слики не потсетуваат дека една прослава може многу лесно да се претвори во трагедија доколку не сме внимателни. Па затоа ајде да ја поддржиме кампањата на Републичкиот Совет за безбедност во сообраќајот. Никола го имаме утрово во живо на оваа тема. Никола, добро утро. Прво, добро утро, Јована, до тебе и до нашите гледачи. Еве она што вчера беше, да речам, слика на македонските патишта на враќањето од сите оние туристички места кои беа актуелни изминативе неколку дена слободни по повод празничниот викенд, беа само уште еден потсетник, нели, колку е важна нашата лична одговорност во безбедноста во сообраќајот, колку ќе биде важна и нашата лична одговорност како родители и идни родители кон децата кои ги имаме како матуранти, и апелот истите да не користат возило на матурската вечер со цел да се избегнат потенцијални незгоди. Ова утро ќе му посакам добро утро на Дејан Андоновиќ од РСБСП. Благодарам што ова утро прифативте поканата. Добро дојдов, добро ве најдов и вас, и ви благодарам за шансата да ја потсетиме за кампањата која секоја година во ова време Републичкиот Совет за безбедност во сообраќајот на патиштата ја почнува со цел да им посочиме на матурантите, но и на нивните родители за тоа да не управуваат со моторно возило, односно да не ги земаат во своите возила, да не им ги даваат возилата и тие самите да не сакаат да одат на матурска вечер, бидејќи знаеме која е ризикот и опасноста од евентуално конзумирање на алкохол со управување на моторно возило, особено на овие години. Матурантите ги имаат годините кога речиси одвај старосно ја имаат возачката дозвола, потаму и нивното неискуство за управување со моторно возило, но и законската ограниченост за тоа од колку до колку часот смеат да возат, каде смеат да возат и со кого смеат да се возат. Она што еве го споменавте и вие беше дел од активностите на институцијата во текот на минатите години, тоа се овие едукативни предавања во рамки на кампањата. Како ќе се спроведува, да речам, и оваа година и кои пораки ќе ги пренесете до нив? Ние секоја година правиме едукација, правиме апели и секоја година имаме исти повици, ист апел до матурантите, повторно ќе кажам, не само матурантите, туку и родителите. Родителите се тие кои им ги даваат нивните возила, бидејќи матурантите на тие години немаат своји автомобили, но и да имаат, родителите се тука да им посочат на своите деца дека таа вечер матурата е една од клучните работи во развојот на еден млад човек, еден спомен кој ќе остане за цел живот и дека треба да се фокусираат и насочат на настанот, а не на земањето на автомобил и одењето на матурската прослава, особено ќе кажам поради неколку причини. Првата причина се разбира е опасноста од алкохол, втората причина е одговорноста на тие години, третата причина е законската обврска и четвртата причина и најглавна се евентуалните последици кои може да дојдат доколку дојде до неодговорно користење на возило. Ние изминатите години имаме еден слоган "Не си фраер ако загинеш на матура", кој звучеше малце грубо, но имаше за цел да ги разбуди малце и родителите, да ги разбуди и идните, односно матурантите, дека не е важна вечерта дали вие ќе одите со возило или не. Јасни се и старосната граница, и годините, и размислувањето на тие млади луѓе, но апелираме и повторно ќе апелираме до сите матуранти, но и родителите, не одете на матурска вечер со своје возило. Споменавте ви вие минатите години предавање и теренска едукација, па еве како да речам се променували свеста, како се мерат ефектите од сето тоа, да речам народски им влегували во глава на матурантите она што вие им го посочувате? Статистиките велат дека имаме намалување на број на сообраќајни несреќи, незгоди, сето она што може да се каже сообраќајна незгода за време на матурските прослави, но повторно ќе кажам, нашите кампањи цела година за сите можни аспекти, од летна и зимска до апели пред празници, до алкохол, до апели за почитување на правилата, прописите, брзо возење, смартфони, па сега и матурата, покажуваат дека допира до граѓаните, допира до
повозрастните граѓани, значи тие што имаат одговорноста, но допира и до матурантите. Со помош на вас медиумите се разбира, Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата ги прави теренските активности, но медиумската подршка е многу важна, бидејќи луѓето ако и на момент заборават или кажат ќе одам на матура во конкретниот случај со возило, ми се чини дека после овие апели ќе се размислат не за нешто друго, бидејќи повторно ќе кажам, главниот настан е да одите на прославата, да го одбележите, тој е еден сегмент во животот, а не да ризикувате со свој автомобил да одите и да дојде до некакви несакани последици. Така е, и она што беше, да речам, и минатите години еден вид на тренд, се повеќе матуранти се организираат со организиран превоз со најразлични возила, па некои полуксузни кои ги носат со шофер. Тоа е веројатно еден од начините да се стигне безбедно. Она што исто така сакав да го поразговараме малку околу одговорноста и на родителите во делот на тоа, па каков пример тие даваат, како го оценувате, да речам, нивното поведение во време на матурите? Па јас повторно ќе кажам, изминатите години бележиме некаков напредок во подигањето на јавната свест, на сообраќајната култура кај родителите. Ние и за најмалите, кога правевме кампањи, кога правиме за школска година за оние деца од предучилишна возраст, каде што сме на терен заедно со МВР, правиме едукација за најмладите, секогаш апелираме и до родителите. Родителите се главните показател на децата какви ќе бидат. Ако родителите се неодговорни и не внимаваат многу за тоа да ги воспитуваат своите деца од најмали нозе како да се однесуваат во сообраќај, колку и да ние кои институции апелираме и работиме на терен, дури и санкциите не важат ништо. Родителите се едни од важната нишка на целата оваа, да кажам, едукација и повторно ќе кажам, ако детето има одговорни родители, тоа утре ќе биде одговорен учесник во сообраќај, доколку е сведок на неодговорни учество на сообраќај од страна на родителите, и тие најверојатно ќе бидат исти како и своите родители. Ако Safe City еве го смири сообраќајот во Скопје и во градовите каде што е воведен во однос на оние кои се во автомобили и други такви превозни моторни средства, каква е состојбата со велосипедистите и оние возачи на електрични тротинети? Гледаме многу снимки на интернет каде што малолетни лица, да речам многу млади, управуваат со електричните тротинети па и на улиците со доста голема брзина. Како ја оценувате состојбата и како до нивна едукација, како да разберат дека тоа што го прават е ризично за нив? Да кажем за едукацијата. И едукацијата дојде најмали нозе. Колку сте културни во другите сегменти во животот, толку ќе имате и сообраќајна култура. Што се однесува до велосипеди, електрични тротинети и пешаци, ни една од категориите не можеме да кажеме на учесници во сообраќај дека се неодговорни или одговорни. Имате неодговорни поединци и одговорни поединци. Имате велосипедисти кои одат по правила и прописи, возат таму каде што треба, возат каде што има условија. Секогаш велам, велосипедите имаат каде да возат, но ако условите на патот не дозволуваат да возите, симнете се од велосипедот. Значи не можете да возите по патека, па по пат, па преку пешачки премин, еднаш сте возило, еднаш сте моторно возило, еднаш сте пешак, ме разбирате. Второ, преминувањето на пешачкиот премин има точно каде треба да одат велосипедите, таму каде што ја нема на црвена линија, таму треба велосипедистот да се симне од велосипедот и како пешак да ја премине улицата. И се разбира да оди правално, да оди диагонално и да ризикува да удри некој од пешаците на сообраќајната на зебра за преминот. Така да тоа се некои примери што се случува текот на денот, но генерално повторно ќе кажам, имате одговорни учесници во сообраќај и неодговорни. Велосипедистот кој не е одговорен на велосипед, тој веројатно не е одговорен ниту како пешак, ниту како управувач на моторно возило. Од друга страна и велосипедите, и мотоциклистите, и овие што возат електрични тротинети и пред се пешаците мора да запамтат дека сите ние и сите тие категории подлегнуваат под правила и прописи, под законска регулатива и мора да се однесуваат одговорно во сообраќајот. Значи не може да каже дека за него нема правила. Има законски правила и треба да ги почитуваат.
Споменавте пешаци, помина неделата на пешаци, онаа кампања што ја имавте пред само неколку дена, каде што се опфатија нели и повозрастната група на граѓани на пешаци над 50 и 60 години. Имаше предавања како што споделивте, едукативни, наменети токму за нив. Зошто беше важно оваа возрастна група да се опфати? Па бидејќи повозрастните лица кои се пешаци, нели убаво е времето, почна да има поголема раздвиженост, поголема фреквенција на сообраќај, повозрастните лица поради нивната психомоторика и сето на со годините што доаѓа, се помалку концентрирани и бележиме дека имаат се на некој начин поголема ризична група на некакво нели преминување на улица, иако е црвено, или да не погледаат лево или десно, или ненавремено преминуваат улица. Ние се фокусиравме токму на нив, но и повторно ќе кажам и на возачите и на другите учесници во сообраќај. Значи, немојте кога сте пешак да ви се виновни возилата, а кога сте возач да ви се виновни пешаците. Има правила, има прописи, има сообраќајна култура која треба да ја почитуваме, кога ќе видиме повозрасен да имаме поголемо трпение, не можеме да очекуваме иста брзина на преминување на улица од повозрасно лице и од помладо лице, и се разбира, може да земеме во предвид дека некој не слуша, некој не гледа и сето она што ги носи нели животните години на луѓето. Затоа апелираме поголема стрпливост, почитувајте ги правилата и прописите, зголемете ја јавната свест и својата сообраќајна култура. Веќе влегуваме во четвртиот месец, ако не грешам, како што е воведен овој систем на безбеден град. Првично имаше поделени мислења, дел од јавноста негодуваше. Како сега оценувате состојбата со неговото воведување во смисла на културата на учесниците во сообраќајот? Тука највеќе мислам на оние кои се во возила нели и во други такви моторни средства. Евидентно е дека има смирување на сообраќајот, евидентно е дека на оние крстосници каде што изминатите години сме биле сведоци на побрзо возење, сега се вози поспоро. Евидентно е дека и натаму секогаш ќе има некој неодговорен учесник во сообраќај кој нема е грижа толку дали има камери или не, но повеќето луѓе ја разбра пораката, знаат дека ова е за нивно добро, односно за доброто на сите нас. Намалено е, значи смирен е сообраќајот, но јас повторно ќе кажам, оние лица кои во минатото возеле 50 км на час во град, како што е законската обврска, возат и понатаму, има мал дел кои возеле побрзо, па сега поради камерите возат поспоро, и се разбира секогаш има неодговорни учесници во секоја група каде што се потенцијална, да кажеме, потенцијален причинител за некаков сообраќајен прекршок. Сепак генерално ми се чини дека и нашите граѓани ја разбраа пораката, ја прифатија она што се нарекува безбеден град и се намали бројот на сообраќајни прекршици. Така, знам дека исцрпивме темата за матурантите, но еве на самата одјава кратка порака ваша до нив, започнуваат нивните прослави, па може директно да им се посочи. Пораката е јасна, фокусирајте се на настанот, а не како да стигнете до настанот. Значи не е важно да возите и да стигнете до некаде, туку е важно да отидете на таа вечер и да ја прославите и да го значите завршувањето на едниот битен дел од вашиот живот, а возење ќе возите цел живот, но запомнете дека и кога ќе возите, кога ќе управувате моторно возило, тоа треба да биде нели она концентрирано, одморено, без конзумација, без прослави, туку концентрирано само на она што се нарекува сообраќај, се со цел за безбедно да стигнете вие и вашите сопатници до посакуваната дестинација. Многу ви благодарам што ова утро говоревте за нашата телевизија. Благодарам и на вас, повторно ќе кажам, сите овие кампањи нема да има толкова ефект доколку немаме поддршка од медиумите, особено телевизија сите. Јована, го слушнавме апелот, јас немам што да додадам тука. Ние се гледаме нешто по 8 часот со уште една важна тема, каде што гостин ќе ни биде во рамки на утринскиот разговор заменик министерот за социјална политика, демографија и млади. Да, така е поново, Никола. Добро се присетите и благодарам за ова вклучување.